еколозите со деца не имаат мешани чувства околу користењето на нуклеарните електрични централи. Сега администрацијата на Џо Бајден се одлучи посериозно да се посвети на овој енергетски извор и покрај загриженоста за безбедноста. Оваа нуклеарна централа, која има два реактори, произведува околу 20% од струјата во сојузната држава Вирџинија. Во САД има речиси 100 нуклеарни реактори. Тие ќе бидат од суштинско значење за земјата да ги достигне целите поставени од председателот Џо Бајден за нула емисии на стакленички гасови, смета советничката за клима Джина Маккарти. Now I don't expect those old ones to be around a long time, but I do expect them to be safe. And I expect them to continue in a way that's going to allow us to keep the greenhouse gas emissions down. Освен безбедноста, производството на струја од нуклеарна енергија е релативно компактно. За да се замени еден реактор од 1 гигават, би биле потребни многу соларни панели и ветерни турбини кои би покриле површина од неколку стотици пати поголема од онаа што е потребна за нуклеарна централа. Ден Стодарт е раководител на секторот за нуклеарна енергија на Dominion Energy. There's not a sufficient recognition of nuclear as being carbon free. So I think that's in part on us as an industry to better communicate that fact. We have a great story to tell in nuclear. Со децени и групите за заштита на животната средина предупредуваат за ризикот од нуклеарната енергија и посочуваат на несреки, како оние на островот 3 мили во САД, Чернобил во Украина и Фукушима во Јапонија. Тие исто така се загрижени за безбедното складирање на радиоактивниот отпад на долг рок. Greenpeace, кој некогаш беше во првите борбени редови, повеќе активно не се залага против нуклеарната енергија во САД. Групата го одби барањето на гласот на Америка за интервју на оваа тема, но испратија соопштение во кое велат дека нуклеарната енергија е скапа и опасна и фактот што загадувањето не е видливо не значи и дека не постои. Групата вели дека наместо трошење пари за нови нуклеарки, администрацијата на Џо Бајден треба да се фокусира на исфрлање на фосилните горива и на инвестиции кон транзиција кон економија базирана на обновлива енергија. Во индустријата за нуклеарна енергија сметаат дека ова е застарено размислување. These plants approaching 50 years of operation have never operated more safely or more reliably in their history. The United States nuclear industry has an incredible track record of safe and reliable operation. Нуклеарните централи остануваат најголем незагадувачки извор на електрична енергија во САД, но сепак тие не траат вечно, а засега се градат многу малку нови. За Алфа, од гласот на Америка, Никола Крстик во Вашингтон.